Десетици српски државјани заглавени во меѓуграничната зона на грчко-бугарската граница утринава со аплаузи и извиција дочекаа одлуката на грчките власти да им дозволат да се упатат кон посакуваните туристички дестинации. Радоста беше голема затоа што туристите чекаа цела ноќ за да влезат во Грција пред 6 часот, од кога почнуваше да важи одлуката на грчкиот премиер Кириакос Мицотакис за забрана за патување на српски државјани во Грција. Грчките власти се одлучија на непопуларниот чекор, бидејќи драматично се зголемува бројот на заболени српски државјани од COVID-19 и во Србија, но и на грчките плажи. И ова одлука е и на нивната штета, више него што е на штету, нашу штету. Јас сам затоа упозорио само граѓане да не крачу на пут, јер постои могуќност да не могу да преѓу границу и да себе не доводе у неку непријатну ситуацију. Јер прошлога, иначе ово су такве одлуке да се оне углавном доносе изненада и углавном се доносе без некога предходног информисања, можда на сам дан или неколико сати пред доношења тих одлука. Било која земја донесе одлуку, неће вас она обавесити 5 дана унапред. Освен во Грција, состојбата со COVID-19 во Србија го подигна алармот на предпазливост и во Македонија. Иако во петокот беше најавено, Комисијата за заразни болести не донесе препорака за затворање на границите кон Србија и кон Косово. Од Министерството за надворешни работи велат дека будно ја следат состојбата во регионот и зависно од развојот на настаните ќе се носат и евентуалните одлуки за затворање на границите. Ќе видиме во следниве неколку дена како ќе се одвива состојбата и согласно тоа ќе носиме одлуки. Наши интереси границите да бидат отворени. Согласно денешната состојба, границите за граѓаните на Република Северна Македонија се отворени во Албанија, Србија и Косово, а затворени во Црна Гора и Босна и Херцеговина. Српските власти ги вратија рестриктивните мерки, а во делови од државата, како и во главниот град Белград, е прогласена вонредна состојба. Центрите за јавно здравје во Србија дневно бележат и повеќе од 300 ново заболени. Анализата на 360 степени на достапните податоци до петокот покажува дека во последните 7 дена се регистрирани вкупно 1823 ново заразени, што е двојно повеќе од предходната недела кога имало 756 случаи во Србија. Ниту во Албанија ситуацијата не е многу подобра. При врвот на првиот бран на заразата, максималниот број на заразени на неделно ниво беше 145. Во последната недела има тројно повеќе, 470. Полошо од првиот бран е и во Бугарија. Ако при врвот на заразата во април неделно имаше најмногу 409 нови случаи, сега неделниот број на ново заразени од COVID-19 е двојно повисок, 907. За сега само официјалните податоци од Грција говорат дека нема тренд на голем скок на новозаболени. Јужниот сосед го поминал најлошото на крајот на март и почетокот на април и од тогаш има од 50 до 150 нови случаи на неделно ниво. Бидејќи Грција и Бугарија се земји членки на Европската Унија, а Македонија не влезе на листата на безбедни земји од кои може да се патува во Унијата, границите од земјава кон јужниот и источниот сосед се затворени. За евентуално да може да се очекува летово да се помине на Егеот или на Црно море, Македонија ќе мора прво да влезе на така наречената бела листа на земји. Листата ќе биде составена врз основа на неколку услови. Број на случаи, согласно европскиот пресек од 15 јуни, кој изнесуваше 16 граѓани на 100.000 жители. Меѓутоа, тоа е само еден од условите, не е главниот услов. Се следи како земјата се справува со коронавирусот, кои мерки дополнително се преземаат, како се следи дополнителниот кластер од заразените, број на тестирања, реакција на Министерството за внатрешни работи и така натаму. Значи, очекуваме бројката да паѓа и се надеваме дека во следниот турнус одлуката на Европската Унија од 16 јули ќе биде позитивна и конечно границите на земјите членки на Европската Унија ќе бидат отворени за нашите граѓани. Забраната не важи за неодложни патувања и од неа се изземени луѓе со регулиран престој во државите, патувања од хуманитарни причини, за сезонски работници и студенти. Но препораката на Советот на Европската Унија не ја исклучува можноста секоја држава да донесе поединечна одлука, како денешната на грчките власти да ја затворат границата за српските државјани, иако Србија е на белата листа.